Сироќа врнежито дожд премина и во снег. На патниот правец Маврово-Дебар кај Бигорскиот манастир сообраќајот е прооден по една коловозна лента откако беше во целосен прекин поради лавина. Поради врнежито дожд најпогоден е истокот. Повеќе површини се поплавени со излевањата на Мантово и Брегалница. Премиерот Груевски попладнево е во посета на Штипскиот регион, каде што ќе изврши и увид во состојбите во реоните погодени од обилните врнежи. Груевски ја посети и Општина Штип, а ќе отиде и во посета на Новосело и Кежовица. А во живо од Штип со повеќе информации го вклучуваме Дејан Ефремов. Дејан, добар ден и кажи ми како е моментално во Штип и регионот. Добар ден, Борче. Добар ден од Штип. Можам да кажам дека од утринава сите штипјани се на нозе. Состојбата е критична, особено со наоѓањето на Брегалница, со незиното излевање од незиното корито. Најкритични се три градски населби кои што гравитираат низводно на реката Брегалница и граѓаните од овие три градски населби од утринава заедно со припадници на армијата на Република Македонија, противпожарната екипа, полицијата, општинските власти, Штинскиот кризен штаб засилено ги поставуваат бедемите околу куќите со вреки со песок, на кој начин сакаат да се заштитат од надјудените води на реката Брегалница. Последните информации од страна на менеджерството на водостопанството Брегалница говори дека Калиманци е пред излевање. Тоа значи дека во овој момент, според последните информации, 280 литри вода во секунда се влеваат во самата акумулација, додека на испуст се 60 литри во секунда. Доколку се продолжи со ваквата динамика, се очекува, велат доброупатените во овие прилики, дека за неколку часа може Калиманци да се излее од своето, да се излее акумулацијата, а тоа ќе значи многу повеќе надојдени води, подигање на нивото на Брегалница за 2 метри, а штом ќе дојде до подигање на Брегалница за 2 метри, ќе значи и поплавување на сите оние кои што се лоцирани во близина на низиниот брег. Како беше од утринава, да ја видиме на почетокот анкетата која што ја направивме со неколку граѓани од Штипското Новосело, каде што е една од најкритичните точки. Да ги слушнеме новоселци, а потем продолжуваме со останатите информации од овој терен. Стварите унатре ги дигаме, подигаме, вадеме нешто што можеме да спасиме, оти имаме искуство од пола ни. Наполните. Не се знае броја. Исплашени ли сте? Не, не. Не се плашим од ништо. Очекувате ли дека овие наши пике помогнат од новиот воден град? Само од граничарот ќе се плашим. Има доволно време, само и понаќи треба. Колку наполните од град? На 200 сигурно. Активиран кризниот штаб за клиника болница Штип. Во овој момент се дислоцираат пациентите од физикална терапија кон болница Штип. За колку пациенти станува збор? Од прилика за 20 пациенти. Меѓутоа, тоа се непокретни. Да, тоа беше последниот дел од изјавата на директорката на економската директорка на Штипската клиничка болница, кој што информираше за евакуација на 20 пациенти од физикалната терапија која работи во рамките на болницата, каде што водите на реката Брегалница се приближени на некои 20 на метри до самата зграда во комплексот Бања Кежовица. Во утринава, исто така на терен е и првиот човек на дирекцијата за справување со кризи, господинот Шабан Салио, тука во Штипско, но и Штипскиот градоначалник со своите соработници, со членовите на Обштинскиот кризен штаб и тие се постојано на критичните точки. Да ги слушнеме нивните изјави. Целиот слив на река Брегалница, ударни од бран доаѓа во Штип. Цела ноќ се боревме со стихијата и успеавме да ги санираме и намалиме штетите во нашиот град. Но во овој момент, пораката е следна, да се вклучат сите граѓани од Старка Рорман, од населбата Чердаклија, од населбата Балканска Македонка, припадниците на армијата на Република Македонија, жителите во населбата 8 ноември, покрај стадионот и населбата Ново село. Пораката е да сите они кои живеат низводно од Ново село, значи по Брегалница, веднаш да се дислоцираат и селуваат, затоа што сега се наводнети површините, а веќе водата е излејана на магистралниот пат Штип-Радовиш. Зголемено е нивото на реките и на Тине и на Брегалница. На реката Брегалница, како и што може да се види од самите кадри, нивото е
поголемо, меѓутоа нема излевање ниту на селски површини, ниту на земјоделски површини и така натака. Меѓутоа она што во овој момент ја пратиме ситуацијата во Македонска Каменица со хидроакумулационото езеро, нивото на езерото на повисоко од дозволеното и можни са одредени излевања. Така, додека го опраќаме овој рапорт од Штип, само да напоменам како што и ти најави Борче, премиерот на владата на Република Македонија, господинот Никола Груевски, во присуство со министрите за транспорт и врски, господинот Миле Јанакиевски, како и министерот за внатрешни работи, господјата Гордана Јанкуловска, со соработниците, во овој момент се во посета на критичните точки во Штип, поточно во Штипско Ново село, а ние во овие вести разговараме со членот на Штипскиот општински кризен штаб, господинот Александар Југов, кој што ќе ни каже многу повеќе детали околу тоа како се врши акцијата за заштита на населението од надујдените, односно излијани води на река Брегалница. Добро ден, господине Југов, во вестите на канал 5 во 15 часот и веднаш да ни ги посочите кои се тие три критични точки во Штип. Добар ден. Значи, вака, Обштинскиот кризен штаб веќе одамна го вклучи алармот. До течењето на река Брегалница постојат неколку критични точки. Едно од нив е Ново село, потоа на селбата 8 ноември и на селбата Балканска. Веќе во пополнените часови се очекува на доаѓање на поголема количина на вода во Брегалница, така да ќе бидат загрозени и село Чаклија и село Долни Балван. Што превземате во текот на денот? Веќе од раните утрински часови на лице место во овие критични места се излези како самото локално население, овде е армијата, овде е полицијата, овде се протопожарната екипа, така сите служби, јавните предпријатија од општина Штип и се превентивно се редат вреки практично покрај самиот брег, се со цел надујдената вода да вратиме назад во речно корито. Што ќе им апелирате на Штипјани? Значи, веќе апелиравме, односно повторно ќе апелираме Штипјани, оние кои што се слободни масовно да излезат на овие критични места, како што ги рековме, на селбата Ново село, 8 ноември и Балканска, да излезат и да помогнат во справување со надујдените води. Благодарам, господине Југов. Ние при крајот на овој рапорт да кажеме дека во текот на денов, односно во текот на претпладнево, поради критичната состојба со надујдените води на Брегалница, итен состанок одржа државниот кризен штаб, исто така состанок одржа вореден и општинскиот кризен штаб, меѓутоа и премиерот Никола Груевски со неговото доаѓање веднаш се состана со членовите на општинскиот кризен штаб, каде што се дадоа почетните насоки за делување во наредните часови, така што ние остануваме тука да ја следиме ситуацијата и веќе во наредните вести да емитуваме веќе повеќе други нови детали во врска со новите настани со доаѓањето на Брегалница во Штип и Штипско. Само да кажам дека во прекине патот Штип Радовиш на излезот од Штип поради излевање на водите на реката Брегалница, дел од оваа делница е поплавен, така што сообраќајната полиција го прекина овај дел од патот, при што се користат споредните сообраќајни врски за влез во Штип. Борче, сега за тега толку од Штип, со нови детали веќе во вестите во 18. Борче.